Како ти е пишано, така ќе биде. Зошто да одам на лекар? Ова е предрасуда или вистина? Мислам дека е тешка предрасуда. Во животот ние си избираме. Што ќе ни се пише? Е, баш така. Дури да се работи за болест, боле да се провериш, да ја прекинеш таа болест, него ли да отидеш на другиот свет. Едноставно, ако нешто не е во ред со тебе, треба да идеш на лекар. Нема кај да ти е пишано. Ти си бираш што ќе ти е пишано во тој момент, ако не ти е добро, едноставно ти бираш да не ти е добро, а може да ти биде многу подобро ако само посетиш лекар. Предрасуда, треба да одиме секогаш на лекар, да се прегледаме. Убо да видиш до кај ти е пишано, да не знаеш до кај ти е пишано. Може да ти е пишано ти да одиш на лекар. Треба цело време да се провериш, од тоа што боле спречити него лечити. Мора да се оди и чисто превентивно, за да си знаеме, нели, до каде ни е здравјето, да си го испитаме. Човекот е кројач на својата среќа. Знаеш што ќе го пишам, ја ќе се случи. Здравјето е дефинитивно само свесност кон себе, само одговорност кон себе, така што сите што сакаат да останат здрави за себе, за пријателите, за блиските, за своите деца, треба да си одат на лекар. Внимание, зборуваат граѓаните!